Радовишката полиција приведе три лица од струмичкото населено место Баница, кои биле затекнати со бесправно исечени дабови и букови огревни дрва кај местото викано Варница, во атарот на населеното место Варварица. Како што информираше портпаролот на секторот за внатрешни работи Струмица Александра Трајанова, станува збор за 25 кубика кои биле натоварени на повеќе запрежни возила, наменети за сопствени потреби, но и за продажба на црниот пазар. Според портпаролката Трајанова, против нив ќе биде поднесена кривична пријава за пустошење шуми, додека огревните дрва се пренесени во национални шуми. Лицата биле затекнати како со 15 запрежни возила превезуваат вкупно 25 метри кубни бесправно исечени дабови огревни дрва, а кај нив биле пронајдени и одземени и неколку моторни пили. Дрвата и запрежните возила се пренесени во склад на јавното претпријатие Национални шуми во Струмица. Трите лица се задржани во полициска станица Струмица, а во координација со јавен обвинител по целосно документирање на случајот, против нив ќе биде поднесена пријава поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело пустошење на шума по член 226 од Кривичниот законик. Последниот период континуирано се зголемува бесправната сеча на огревни дрва во Струмичко-Радовишкиот регион. Најмногу регистрирани случаи на дрвокрадство има на планината Плачковица, Еленица и Огражден. Причина за нелегалната сеча на огревни дрва е високата цена по метар кубен на пазарот, но и слабата понуда и долгиот период на чекање за добивање огревни дрва од шумските стопанства во Струмица и Радовиш.